Согласно нашиот предвиден план, значи да ги соопштиме резултатите за излезноста на гласачите во Република Македонија, согласно пристигнатите резултати во 17 и нешто после 17 часот, значи од вкупно обработени 87,25% гласови, во моментов гласале 455.771 гласач, односно 28,83%. Јас морам да напоменам нешто на минатата пресконференција. Не напоменав колку се вкупно обработени ливчиња и тоа направи мала забуна колку што гледам во делот медиумите и јавноста. Се објави дека лошо сме правеле математика. Значи математиката е точна, меѓутоа не напоменав дека се обработени во тој момент тогаш 81% кома нешто беа обработени ливчиња. Сега затоа и напоменав од 87,25% обработени гласале 455.771 гласач, односно 28,83%. Во Обштината Аеродром гласале 29,6%, во Арачиново 38,3%, во Берово 29,95%, Битола 28,13%, Богданци 30,45%, во Босилово 17,60%, во Боговиње 31,27%, во Бутел 29,87%, во Брвеница 23,27%, Василево 21,40%, Велес 24,43%, во Виница 19,29%, во Врапчиште 25,67%, Гази Баба 22,73%, Гевгелија 33,64%, Гостивар 26,76%, Делчево 28,84, Долнени 32,64, Желино 30,66%, Зрновци 16,07%, 24,41% од Јегуновце, Карпош 38,30%, во Кисела вода 25,30%, Кичево 27,75%, Крива Паланка 34,05%, Кривогаштани 20,43%, Липково 41,56%, Куманово 28,03%, Могила 16,58%, Охрид 29,40%, Ново село 13,8%, Пласница 30,62%, Прилеп 30,47%, Пробиштип 25,95%, Радовиш 21,71%, Ресен 22,94%, Тетово 32,43%, Струмица 29,74%, Штип 26,92% и Шуто Ризари 24,51%. Ова се по карактеристични општини кои што сакав да ви ги соопштам за да имате една слика како се движи излезноста. Продолжува гласањето. Во меѓувреме пристигнаа уште неколку приговори во Државната изборна комисија. Комисијата решаваше по приговорите, сите приговори се беа одбиени со решение затоа што нема основ, законите основ по кој што би биле прифатени, односно се работеше за слична група на приговори, како што и претходно ви напоменав, се работеше за луѓе кои што не се нашле на избирачкиот список, меѓутоа не ни можеле да се најдат затоа што или
менувале лични документи или не поседувале важечки лични исправи, што значи немаат ни основ да бидат на избирачкиот список, а имаше и некои кои што не го искористиле своето право да побараат да бидат запишани на избирачкиот список за време на јавниот увид. Така што сите тие приговори беа едногласно со решение одбиени. Во меѓувреме, повторно јас ќе напоменам, не од било какви причини, него ќе апелирам до сите да продолжат со онака како што во главном цел ден се одвива гласањето, со исклучоци, со мали инциденти, меѓутоа во главном сликата е добра за денешниот ден. Сметам дека треба така да се продолжи и да не се дозволи да се наруши целата слика за овој ден. Се зависи од граѓаните на Република Македонија и затоа апелот е до нив, меѓутоа се зависи и од изборните органи кои што го спроведуваат овој процес, кои што не треба да дозволуваат било какви неправилности во овој процес.